Меѓу другото, во Евџер кулинарското училиште напорно работиме на унапредување и модернизирање на македонската традиционална кујна. Натпреварувачи, ви подготвивме една наша креација на тава со ориз. Нешто што сите добро го знаеме, сите сме го јаделе, сите го подготвуваме дома, нашите баби го подготвувале, мајките на нашите баби го подготвувале, нашите мајки го подготвувале. Нашата креација на тава со ориз ги сублимира сите досегашни техники кои што низ ова натпреварување ги поминавме. Правевме тава со ориз, добро се сеќавам на таа епизода. Правевме велуте сос, добро се сеќавам и на таа епизода, имавме неколку одлични свиленкасти сосеви, имавме и пудинг. Овој велуте сос е еден наш мал додаток, лично јас, тавата со ориз секогаш ја јадев со додаток јогурт. Овој велуте го збогативме со јогурт и го искористивме како медиум да го пренесеме вкусот на кромидот, кој што искрено јас во ориз не сакам големи парчиња на кромид, можеме и како пире да го ставиме во тавата ориз, меѓутоа ние ставивме масло од власец. Во случајов можете и масло од млад кромид. Во случајов ние ви помагаме со тоа што маслото од млад кромид ќе го добиете веќе подготвено од нас. Слободно погледајте, стојам пред вас за било какви прашања од технички аспект. Денеска вашата задача ќе биде ова јадење да го реплицирате. Сигурен сум дека знаењето веќе го имате. Со Злате и со целиот тим кој што помина како ваша комисија, не бевме воопшто скржави да споделиме целото знаење што го имавме. За вас денеска ќе го споделиме и рецептот. Така да, ќе ви го подариме рецептот до кој што сме стигнати во изминатава една година на експериментирање и многу проби, многу грешки, можам да бидам искрен, значи, да згрешиме воопшто не не плаши, не плаши да не згрешиме и да не пробаме. Тоа е нашата девиза, тоа што не води. Денеска не знам, мислам дека рекоа дека ќе реплицираме јадење, некое јадење што го имаат направено во школава каде што се одржува натпреварување. Конкретно што ќе биде јадењето, мислам дека не знае никој уште, ама ќе ни кажат во текот на емисијата. Ајде почнам од Ема, како си ми, Ема, не сум те видел одамна, полуфинале. Добро. Како се чувствуваш? Одлично, малку нервозно, трема, нормално. Сите сме нервозни, тоа гледај да го некако трансформираш во енергија. Марија, ти? Па, одлично се чувствувам, ама тава во ориз ми е некако необична. Да. Имам неколку прашања, но Сите компоненти се тука, не избегавме од вкусот кој што е, да кажеме, традиционален, тука е. Само не се измешани компонентиве, туку се наредени и интересна комбинација. Да, така. Интересно изгледа. Тавата ориз, да ви кажам исто, околу батакот, оваа коска која што ја гледате, е само декоративна. Истата гостинот ја вади и таа многу лесно излегува. Внатре батакот е полнет со остатокот од целото пиле. Рецептот за полнежот го имате. Полнежот е буквално идеално усовршен до грам. Што се однесува до зачини, до сол, ова е реплицирање. Значи, ќе бараме да биде по наши правила. За финалето не ви откривам многу, меѓутоа финалето ќе биде, еве, малку ќе откријам, по ваши правила. Пробајте, не чекајте. Слободно, дегустирајте и кажете ми мислење. Исечете, имате нож, ножка, слободно, за секој по едно парче. Коската која што гледате, јас ти помогнам вака, чисти ми се рацете, малку само доприја Ема. Еве ја коската. Во овој случај коската е избелена со водороден пероксид. Истите коски вие ќе ги добиете, после тоа ги сушиме, ги белееме коските, ги вариме, па ги сушиме во дехидратор. Затоа се сложуваме сите дека немате време, бидејќи одзема повеќе од 6 часа, ќе добиете веќе избелени коски. Како што гледате, мозаикот е бел внатре, зачините се класика, Макдоналдс, свежите зачини зборувам. Свежите зачински билки се Макдоналдс, власец, мајчина душица. Нешто што е многу традиционално. Дали имате прашања? Дали ви се допаѓа? Одлично. Одлично. Стварно не знам. Као за полуфинале, сигурно ќе биде нешто специфично, специјално, се надевам, гастрономски тешко. Ако немате прашања, јас би рекол полуфиналето да го почнеме. Искрено, многу сум позитивно возбуден. Гледам пред мене многу квалитетни натпреварувачи, како и досега. Се надевам дека и вие низ емисијата досега многу научивте. Видовте дека многу можете повеќе од тоа што сте си задале како ваш лимит. Искрено, малку само ќе се потсетам и кажам, за 25 минути направивте пинџур и пита лепче. Горд сум на тоа што го постигнуваме во емисијава и сакам денес да видам едно супер квалитетно полуфинале, тимска игра. Со мене во студиото, во кулинарското училиште, ќе биде наш многу драг пријател и соработник. Ќе имате за задача да задоволите едно многу, да кажеме, истренирано непце. Еден од најквалитетните сомелиери и познавачи на вино, Јане Медановски е со нас во кулинарското училиште од винаријата Камник, кој што се надевам дека исто така тава во ориз ќе ни ја спари со супер вино од Камник. Ако немате прашање, уште еднаш би го прогласил полуфиналето за отворено. Почнуваме. Нека победи подобриот. И посакувам фер игра, пред се, сакам да видам тим и сакам да видам вкус. Да почнеме. Денеска во полуфинале сум дојдена за да си ги надминам сопствените граници. Да видам јас до каде можам, што можам и да колку можам. До каде и што и како и зошто. Така, да си ги поместам границите, сакам да си ги поместувам границите. Драги гледачи, полуфинале. Така е, 180 влегува во финалната фаза од натпреварот. Натпревар кој што веруваме дека досега ве научи многу. Видовте дека 18 аматери на крај дојдоа до четворица семипрофесионалци, ќе ве наречам, многу егото да не ви го така набилдаме, зашто денеска ќе готват според наши правила, наш рецепт, ќе готват техники кои што веќе ги поминаа низ целото натпреварување, меѓутоа ќе бидат оценувани веќе построго, ќе бидат оценувани и како го сервирале, дали било тоа со некои веќе фини детали во кои што ќе навлеземе. Рецептот го видовте, ви го поклонуваме, тоа е еден од нашите омилени рецепти во FG кулинарското училиште. Се работи за малку модернизирана тава со ориз, пилешка тава со ориз. Александар, те поздравам. Како си ми, не сме се виделе Одлично. некое време, драго ми е, сите изгледате спремни. Данило, добар си ми? Си бил и боле, така. Некако си со енергија даун, ама секоја чест, тоа е многу битно, дојде, се појави и покрај здравствената состојба, знаеме дека си со јака настинка. Па, со оглед на тоа дека вчера горев од температура, денес сум малку подобар. Така да не сум баш у форма, но морав да се појавам да издржам до крај. Ема, како си? Добра. Добра. Благодарам ти, како си, Филип? Јас се осеќам супер возбуден, морам да споделам со тебе. Се осеќам свечено, што гледате. И за овој денешен полуфинален натпревар одбрав така една свечена гардероба, која што мислам дека ќе одговара со тоа што ќе подготвувам и со храната која што ќе подготвувам. Нема да готвам, очигледно, доволно ви покажав, така? Ќе седам и ќе уживам со моите двајца драги колеги и пријатели. Јане Недановски, кој што ќе го најавам набрзо, и кој друг ако не Златко Таневски со нас. И ќе имате 70 минути, компонентите више ви се јасни. Ќе имате помош од самите себе. Не очекувате помош од нас. Веќе ќе бидеме во ложата. И ќе видиме колку сте смирени, колку сте фокусирани. Како што ви објаснив, најважното во кујна е организација, планирање и фокусирана реализација на рецептот. Значи, тоа е нешто што ќе ве донесе до финал денеска. Да се разбереме. Вкусот многу добро го познаваме на нашата тава ориз, сме ја правеле многу пати. Го имате и рецептот, верувам дека ќе бидете со вкусот сите блиску. Знам дека ќе погрешите сите во сервирањето и во брзањето при сервирање. Кога се работи за сервирање, масата сакам да е идеално чиста. Сакам да сервирате на идеално чиста маса. Тајмингот да ви биде одлично испланиран. Значи, испланирајте сѐ уште од сега што прво ќе правите. Во најавата ви дадов некои насоки. Е па, драги мои, да им покажеме на гледачите дека низ ова патешествие станавте професионалци. Да направиме нешто за кое што македонската гастрономија ќе биде горда да го има како еден рецепт, нешто што се надевам дека ќе излезе и во пишан готвач, во една книга за која што ја спремаме и вашето јадење ќе го учат и следните генерации на идни готвачи. Спремни сме? Спремни. Е па, драги наши гурмани, вашите 70 минути почнуваат сега! Повели? Не, не. Све што е излупано го фрла. Што не би сакал? Манџа не би сакал некоја да биде некоја класична, а би сакал месо. Нормално, месото ми е. Има некој вишок? Што ти треба? Нешто останато за убојан? Ја. Нема врие тоа таму? Ја сакам да готвам од почетокот, од прва емисија, кажав, сакам чомлек да готвам, ама никако да стасам. Ако дојдам до финале, ќе готвам чомлек. сакал да готвам телешки образи, но многу долго се прават, така да нема да има време да готвам такво нешто во емисија. Да, уште една морков, ако не, а? Се. Малце, што? Доби морков, Данило? Да. Нешто што немам готвено до сега, можеби. Некоја нова техника, нешто ново би сакала да научам. Нов начин на подготовка на некое нешто што го приготвуваме традиционално, ама да му дадеме некој нов пристап, не знам, нов сос, еве, нешто. Таа се вади. Може со раце да ја извадиш, таа ми е лесно се вади. Скрши го и може да се извади. Тоа и сега да не го раздробиш, само исечи го рамно. Тоа е за другото куфче. Еве го, ова се вади лесно. Е, сега му го бараш зглобот, со ова го обескостуваш, како да кажам, го лупиш и го засукуваш надоле. Овака го засукуваш надоле. Го отвараш, значи копчето да му го извадиш. Доктор е најверојатно заради поврзаноста со мојата професија во медицината, иако не сум доктор, јас сум радиолошки технолог, а месо затоа што обожавам да јадам месо и сакам и да го готвам. Сакаме до гледачите да порачаме дека угостителството е, доброто угостителство е резултат на квалитетни и стручни тимови. Како што и овој тим од четворица, кој што денеска у исто време и се натпреварува, меѓутоа у исто време и си помага. Значи, на крај финесите ќе одлучат денес. Веќе многу добро ги познавате натпреварувачите и ги знаете нивните добри, па и лоши страни. Кога сме кај лошите страни, јас Александар би го замолил да внимава на преполнетост на тањурот. Денеска ќе бидете оценувани и во однос на сервирањето или плейтингот, како Ема би ја замолил малце повеќе да биде гласна, да викне, да каже нешто, да ја го чуеме гласот. Чекај, сега, значи, беше работа како комуницираме во кујна? Не, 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 нека бидат тивки, меѓутоа да ја пуштиме вентилацијата да бучи, нешто да врие, нешто да удира некој, да сече. Мора да имаш малце глас, така? Така е, така е. И комуникација во кујна. Секогаш као во војска. Кратко, технички и директно. Да, да, да. 10 сат, 60 порции, ова пиле вака. Поздрав. Никакви филозофии. Да, да, да. Ете така. За Марија би рекол, Да се стиши малце. Значи, да ми биде потивка малце. Е, гледам, имаме топла ванна овде, а? Да, али па Марија цел време дава на тимот она, знаеш, го носи тимот со енергијата што има. Данило ми е многу смирен денес, што ми се свиѓа. Знаеше да биде испотен до ниво као да работел у она. Фабрика. У фабрика и тоа на паре, а. Вака знаеше да тече од него. Денеска ми е супер. Плюс тоа дојде, да кажеме, квалитетно настигнат, се бори, ми се допаѓа тоа. Ја мислам дека денеска у полуфинале ќе бидеме многу понапнати и поголема борба ќе има денеска него ли у финале. У финале веќе џа или бу, или победуваш или губиш се. Како знаете кој е чиван? Да. Кај гости твојата, знаеш? Е, другото нема. Моите се напред, твоите се назад. Дај побрзо. Да. Си изнади реално. Да. За малку, за малку. За малку. Ајде, бега, затвар. Ајде, Ори, справи. Ори, справи. Мени срцев удар. Кој заедно да работи? Че, ама ова вода. Мени срцев удар. Дајте. Зошто? Јон. 400 милилитри. Дај, таму има мензура. Кај има мензура? Таму е, таму е, таму е. Стој го, мери го, а не можеш. Голема е, тешка е конкуренцијата. Данило знае да изненади со некои специфични, невообичаени јадења. Си има свои моменти. Марија како Марија си е стабилна и самоуверена. Емилија доста креативна и на ниво, така да не би знаел, не би можел да кажам еден да одберам од нив. Симон. Почнува некако многу да чади. Значи се дешава некоја гужва. Да видиме. Сепак на крај ризото, а? Сосот ми се свиѓа. Мене едно не ми се свиѓа. Рипчето? Што не се свиѓа? Кај сосот нешто. Што? Ладен. Да. Како оди, Фичо, работава? Па види, Јане, дај малце да позборуваме за основни Останеме на виното. светски стандарди за храна. Гледам, Злата е добар мераклија на вино, така да може и за тоа и со хранава да оди, не е страшно. Така, Да, да. значи, во светот, интересна техника. Кога се послужува топла храна, очекувам истата да е Топла. Топла. Искрено да се гледам во финале, но ќе видиме денов како ќе пројде. Па да, се гледам јас себе во финале. Можам лесно да се видам и во финале и со се така. После финале си се гледам. Уште 30 секунди до завршување на полуфиналето на 180 степени. 30 секунди не делат до. И ја имаме Марија со нова техника на скршен сос. Тука ќе го измеша, што е малци опасна, малци опасна. Малци опасна. Ја, зошто е опасна? Што може само да ова и да ја растури целата, али внимателна, ми се допаѓа. Не знам, брат. 10. 9. 8. 7. Маските кај се? Јане, продолжи. 6. 5. 5. 4. 4. 3. 3. 2. 2. 1. 1. 0, стоп! Стоп! Полуфиналето заврши. Секоја чест. Аплауз за вас. Најтежок противник можеби Марија, да. Па не знам, најсигурна ми изгледа во готвењето, најборбена. Не знам, искрено да ти кажам, не. Сите ги гледам како предизвик, затоа што од сите можам да научам многу, ама и ајде, да се одлучам, ако морам да се одлучам за еден, Александар. Полуфиналисти, сите сте тука заслужено. Пред се сакам да кажам, сите сте тука ради ваши квалитети, кои што квалитети се гледаат, можат гледачите истото да го потврдат дека направивте еден голем успех, реплициравте нешто што реално секој еден од нас, и да се работи за најголем професионалец, во нова кујна, со ново јадење, со нов рецепт, може да има проблем. Тоа е многу битно да се каже на старт. Е сега, таков е каков што е, натпреварот мора да одиме понатаму, еден мора да си оди дома. Најпрво ќе ја повикаме Емилија да објасни за со што се соочи низ подготовката на тавата ориз и како мислиш дека ја подготви. Тавата ориз нека ја приготвувавме сите заедно, тимски ја правевме. Можеше малце да биде подобра. Со оглед на тоа дека прв пат се соочуваме, нели, како што кажавте, добра е. Видов тимска игра, сите видовме. Да. Тоа ни се допаѓаше, низ целата подготовка изгледавте како супер организирана кујна. Да. Ја не видел многу кујни, ја и Злате не сме излегле сѐ уште од кујна. Тивко, убаво работевте сѐ до некој плейтинг момент, да речеме 5 минути пред. Последната минута, да. Што може да заклучиме од оваа епизода? Крајот го краси делото. Делото. Крајот го краси делото. Твоето дело, да ни објасниш во најкратки црти? Моето дело малку не е синхронизирано. Копанот ми е многу голем, не ми се допаѓа тоа што не е. Ја малце сакам да ми биде под исто од сите страни, да е, баш сум цепидлачам, како да се изразам. И нема време така да си ја исцепидлачам чинијата. Најтешко ми беше последните, искрено последните 7 минути ми беа најтешки. Со тоа што требаше сѐ да се склопи, да се стави, да се осмисли. Тековно, затоа што работевме тимски, нешто се утна, уште нешто се утна и уште нешто се утна и требаше да се направи синхронизација на сите тие работи, за да се изведе нешто добро. Јас може да го викнам Данило, така доаѓа порцијата по ред. Кажи ми, кој дел ти беше најтежок? Денов. Со оглед на тоа што не сум добар, кој дел ми беше најтежок? Крајот, не знам. Плейтингот. Од што не си задоволен во порцијата? Па, што не сум, мислам дека оризот не ми се допаѓа баш како е приготвен. Не знам, ќе видиме. Морам да се уфрлам со оризот. Нашиот ориз, традиционален, Сан Андреа или кочански ориз, содржи доста скроб. Ако истиот се движи, се вознемирува, тој површински скроб ви прави кашаста структура на супата, нешто што во подготовката на тава ориз не го сакам. Значи, домаќинките само ја налеваат тавата ориз и во печка. Да. И мислам дека тоа и не се случи денеска. Не се случи, вие го подготвувавте на тотално погрешен начин, иако имавте добиено насоки од старт, и на крај излезе леплив, што е резултат на тој површински скроб, ви се ослободи оризот и генерално, она што ви реков, работете тимски, се покаже дека не е секогаш добро да се работи тимски ако ја оставиме работата во раце на човек што не знае што прави. Значи, ја и Злате работиме тимски, ама ја знам дека он тава ориз може да ја направи у 4 сабајле со затворени очи. И му оставам. Предизвик ко предизвик, ама со тешки сили дојдов да готвам денеска. Вчера не можев да станам од кревет, ама викам, чим сум стигнал до тука, ќе дојдам па макар и со температура. Ете, ја видовте мојата чинија. Јас сум делумно задоволна, делумно незадоволна, исто од текстурата на оризот не ја погодивме, али задоволна сум како тим работевме. Остатокот од го направивме како што треба. Сосот малце ни е погуст, мислам дека можевме малце да го разводниме, ама имавме мало тенџера, па имавме мал капацитет на бујон. Требаше малце повеќе бујон да направиме. Снемавме на крајот бујон. Копанот мислам дека е превкусен, преубаво зачинет. Остатокот од делот што го пресеков за да може да стои исправено го пробав. Мене на вкус ми е преубаво. Мислам дека и никогаш не сум правела досега вакво нешто да смешам пилешко со свинско, освен ако не е некоја тава. А вака како полнето ќе продолжам да го правам и ми се свиѓа како рецепт. Дали мислиш дека е за финал? Да. Малку само за сосот. Да. Грешката ти беше што можеш и самата да си ја видиш. Сакаме скршен сос. Што значи скршен сос? Да не се спојат, да не се хомогенизираат, емулгираат маслото со сосот. Добро. Меѓутоа, сепак, флеките од масло да се внатре во сосот. Ако ги додадеш, као во твојот случај, маслото одозгора, гледаш истото плива. Го баравме овој момент, како кај Емилија, мали флеки на масло што ќе бидат препознатливи низ сосот. Исто и Данило е број 2 по сос. Со тоа што и он има мали моменти кај што веројатно досипал масло, па истото плива. На крај. Ете, не ни те видов, а си претпоставувам. Значи, да знаете иднина, скршен сос мора малку да го замешате, меѓутоа никако агресивно мешање, ќе го спои и маслото нема после да се препознае. На половина од чинијата така и испадна, на половина остана да плива. Да, ама и на крај времето беше дека не можеше. Да имавме уште една минута, ја би го допекла уште малце копано, би му направила малце покрцкаво, ама една минута беше тоа што ни фалеше. Ти благодарим. Мене не ми беше тешко да го направам јадењето, кога би го правела сама, мислам дека многу поуспешна би била. Но кога мораш да работиш со тим, ние одлучивме да работиме како тим, некогаш треба да им попуштиш и на луѓето кога ти даваат сугестии како да го направиш нешто. Оризот не го направивме како што требаше да го направиме, заради тоа што многу луѓе се замешавме. Ако го правеше еден, ќе го направеше многу поубаво. И ако оставевме да го прави само еден. Ние сите четворица му се тиливме на оризот да покажеме што знаеме, како знаеме, на крај сите го утнавме оризот. Повели, Јане, ти си ни гостин денеска, да, можеш да. Два пати, е? Да, кај? Александар? Да можеш да се вратиш сега назад, што би сменил на ова јадење? На јадењево? За твоето конкретно. За моето конкретно? Што би променил, почнувајќи од организацијата во кујна, тимски до крај завршеток? Од тој процес. Па, може би оризот е најголема утка. Сосот исто малку ни беше густ и немавме време да го направиме, да го, што кажува шефот, да го скршиме убаво, она, да го измешаме како што би сакале да биде, за да биде, да личи убаво и да биде како што треба, да биде она потполна репликација. Мислам дека месото, иако мислев на граница беше да не биде добро, мислам дека ќе биде одлично. И оризот, меѓутоа, е леплив, што кажа шефот, со она мешање што го и додавање бујон и тоа што го направивме, голема грешка, меѓутоа сите влеговме во неа и не понесе атмосферата од онаа тимска игра, а стварно како тим презадоволен сум од тоа што работевме синхронизирано како. Што ви фалеше како тим? Она што зборевме. Мора да имате лидер. Комуникација пред се. Мора да имате заменик лидер, кој ќе го прави оризот. Кој ќе го прави сосот и да биде сигурен лидерот дека му оставил да прави ориз тој што знае што прави. И да провери уште еднаш со него, дали ти јасно што правиш? Да. Критичките точки. Тоа нема да сгреши, тоа нема да сгреши, тоа нема да сгреши. После тоа одите во успех. Вака отидовте сите во делумен успех. Да го наречеме. Ја не е ова неуспех, таман работа, таман работа, значи 70 минути да сработиш јадење од нула, значи, до крај. Секако ова е еден сложен рецепт, за нас е сложен како аматери. Значи, и на изглед барем до некаде мислам дека седмица од 10 дека ја постигнавме репликацијата. Сега на вкус. Па и осмица, ја би одел осмица, али со чаша вино тука. Да, со чаша вино осмица, да, инаку вака седмица. А ако се па две чаши вино, тогаш сме на десетка, сигурно. Што рековме дека би одело добро? Па, како што гледам вака цело склопено, тоа што спомнав и пред малку, значи, компатибилна или комплементарна структура и текстура на вино. Значи, шардонето, барел ферментет од Камник би било добро комбинирано со ова јадење. Значи, имаме велуте кое што е базирано, значи, на путер. Така. Тука исто и оризот е сега раскршен, до некаде добиваме малку и повеќе текстура, а сепак имаме пилешко месо кое што има кремас полнеж. Така да, кремас полнеж, извинете. Така да сметам дека таа една хармонија би дошла доста добро, али пред се да пробаме, мислам. Ајде да пробаме. Уствари, денешната емисија ја концептиравме сите да ја работиме тимски, како еден добар тим во кујната и се одеше одлично. Меѓутоа, како ја кажуваат онаа народната, многу бабици, килаво дете, така испадна и со оризот. Четворица ѕиркаме, додаваме, одзимаме, мешаме и на крај не беше на ниво како што треба. Еве ја, би рекол, Злате, почнуваме од Емилија, така? Ајде да почнеме од почеток. Може. Ајде. Па да изгрешиме од лево на десно, така испадна работа. Ајде, така почнавме. Емилија. Другите оценки се тие што се. Кој што гледаш, на вкусот му оставивме пола од заслугата. Да, да, да. Сепак, да, мислам дека заслужува тоа. Така. Како што треба. Така. Ајде, господа. И овие технички аспекти во секој случај. Гостинот како што е ред. Од оризот можеш и сам да си земеш, да, и од сосот заедно. Натпреварувачи, вие сте слободни да пробаме и ќе ви соопштиме резултатите. Фала. Денеска не беше едноставна задачата што требаше да ја направиме, репликација на јадење на мајстори од многу повисок ранг од нас. Мислам, ние сме сепак домаќинки, домаќини луѓе кои дома готват, никој од нас професионално не се занимава со готвење. Реплициравме јадење од кое им требало година за да го усовршат на врвни мајстори. Заедно како комбинација. Одлично. Одлично. Комбинација одлично. Месото. Да, пошто треба да сметат, да земат во предвид дека имаше свинско на сланина. Месото е сочно. Се мислам дека ќе изодиме со истиот стил во смисла проблем најголем ќе биде текстурата на оризот. Пошто и да е печен доволно или е препечен, и да не е доволно, самата лепливост. Грешим кај сите исто. Види, едино што ќе ги одвои еден од друг е кој како го запекол оризот. Ќе видиш, да, мислам дека кај Марија ќе имаме загореност. Се и балансот на вкус. Дали некој малку плюс додал сизонинг, дали зачини. Да, Данило, на изглед е месото најнеуредно, да кажеме. Иако ми е едно од најнеомилените јадења тава ориз со пилешко, веројатно сватив во теков на емисииве како се прави тава ориз, да. Тава ориз на оваков начин не. Можеби сум секогаш ја размислувам нешто кога ќе го направам да како можам да го сменам, ама никогаш не сум имала шанса тоа да го сторам затоа што дома сите јадат традиционално, значи тоа треба да ти се пружи шанса најверојатно за да го направиш, да го изведеш. Тебе да те послужиме прв. Фала. Чекај, Насуво, насуво, сега што да правиш? Чекај ме доле. На Данило па не е Не е потпечен. Не е потпечен доволно. Само стоп. Сите Ти зема, Злате? Не. Дај. Сите сосот го даде ладен, сите го даде оризот, сите го даде зеленчукот недоварен. Не е доварен зеленчукот? Сега ќе го пробам. Пример, не е кај што му најави. Да, што да. Да, добро. Има како, да, ич не е овој пржен. Овој не е запржен скоро ич, чекај да пробам прво месото. Месото исто сега. Исто по што мислам. Се извини дека ми Дали мислам дека е помалку па малку е позготвено, пожилаво и Воопшто не беше едноставна задача. Успеавме некако да се снајдеме. Мене највеќе ме радува тоа што успеавме тимски да работиме, што ние сепак сите се гледаме како едно, не се гледаме некој да е повисок од друг, од високо никој не го гледа некого. Ние сме сепак сите на едно исто ниво и тимската работа мене многу ми значи. Многу ми се допаѓа маслото од власец, каква арома дава, некако финална, значи многу нежно. Гениално е. Одлично е. Прекрасно е. Не знам дали сум јас или оризов изгледа од што стои или е ладен. Да, веќе ова е од што стои, да. Ма да другите не беа. Черен. Овој сега последниот? Овој е малце делен, се снима. Черен. Нема, нема. Тоа. Ладен е. Сосот само кај сите, да речем, може да се прифати дека е ладен, а оризов исто го дадоа последно. Да. Сосот му стоеше на маса во онако керамичко од 15 минути. Пак птича што спомна, знаеш, она комуникацијата. Да се каже, да речеме, повлечи сос еден, сега кога сите четири работа, требаше да си договорат хиерархија. Има и плус и минус кога се работи тимски. Да, да, знам, знам. Кога све си работиш сам, најголемиот минус е што си после тоа што си преморен. И три дена не можеш да си дојдеш на себе. Да. А па слабостите е кога работиш у тим е целосна одговорност и се ослонуваш на човек што може да те однесе во голем неуспех. Е, па тоа е, така мислам, онако, нека горе-долу имам изедначено. Да. Мали нијанси, пошто што спомна сега изгледа. Да. Сите на исто, сите на горе-долу. Тимската игра може и плус и минус. Повлекува дополнително. Да ги повикаме. Али добар предизвик. Да ги повикаме. Мислам дека е време. Натпреварувачи, повелете, пристапете. Сакам јас да ги менувам и да експериментирам со јадењата. Можеби си имам и јас некоја замисла за тава ориз, која што можам да ја предложам или да ја направам. Добра беше, добар им е рецептот и мислам дека ќе си го задржам. Ми се допаѓа и изгледот и вкусот и одлично, одлична изведба на ориз имаат они. Натпреварувачи, денеска решив да не филозофирам многу, да бројките зборуваат повеќе за тоа колку бевте добри. Од можни 100 максимум освоени бодови, вашето најдобро издание беше 80. Ја мислам многу реално. Многу реално ја отслика вашата спремност, подготвеност, фокус, организираност. Видовте дека тим може да ве однесе во супер победа, во супер успех, меѓутоа може да биде со многу слаби точки, доколку не е добро организиран и конструиран и нема добра комуникација. Сакам на Јане да му се благодарам, наш драг пријател, долгогодишен ресторански менаџер, сомелиер, познавач на виното, моментално дел од винаријата Камник. И сакам да му ја дадам задачата да соопшти кој или кого или ќе испратиме дома. Фала ти, Филип, фала на покана, дечки, фала ви на сите. Одлично сработено, земајќи во предвид сите работи досега што ги дискутиравме. Така да, на жалост, еден мора да оди дома. Се надевам дека остануваме и продолжуваме да работиме понапорно и, како што спомна Филип претходно, никогаш не вели никогаш да одите левел ап на семи про па и про. Сега ќе кажам кој од вас четворица си оди дома, но остануваме во контакт. Па најголема конкуренција, не знам кој да кажам дека ми бил Александар, еве, јас мислам дека има доста готвачко искуство. Сите готвачи најдобри у светот се мажи, па ете него ќе го издвојам. Ај прво да видиме вака поените. Па доста е блиску. Колку е блиска, колку беше блиска, да речеме, битката, ајде. Мора да, на крај на денот е битка, таков е концептот. Како што разговаравме, сепак одлучи на крај вкусот. Изедначени во секој поглед. Два поени беше разликата меѓу тој што треба да замени и што останува, така да, Данило, жал ми е, но на жалост ја напушташ 180 емисијата. Останатите ви посакувам успех во финалето и добра работа. Ви благодарам. Фала многу. Данило, што да кажеме? Александар, јас би ти рекол вака. Кај мене си 69, Данило 68. Тенка битка. Е, па изда ја и ти одлучивме. Да, Емилија и Марија, би ви рекол дека сте во побезбедна зона, далеку побезбедна зона, да не зборуваме. Данило, очигледно и тоа и во нашиот, да речем, професионален свет исто. Кога не ти е денот, не ти е денот на сите нивоа. Знаеш? Па, најтешко беше тимската игра. Мислам дека секој сам посебно да правевме, ќе испаднеше нешто друго. Вака не, мислам, супер тоа што бевме складни као тим, но направивме сите заедно многу грешки и на крај испадна тоа што испадна. У секој случај сум задоволен од целокупнава емисија како што течеше. Така да, тоа е тоа, не знам. Мислев дека има сериозни натпреварувачи и имаше, и има. Меѓутоа, еве, искочи на крај да влезам у финал. Како што се чувствуваме денес, така и изгледа и нашето готвење и нашите креации. Генерално, многу квалитетна епизода, многу квалитетни репродукции, репликации, како да ги наречеме, пробавме. Злате, да дополниш збор два? Јас очекував доста подобро, но помина како и да, ладен сос, лошо сварен ориз, пилешкото на граница, помина. Да се надеваме на одлично финале, да му се заблагодарам на Данило. Те очекуваме во Ерџи кулинарското училиште секогаш. И не те испраќаме дома со празни раце, како што е ред, FG кулинарското училиште подготви за тебе, како еден многу драг натпреварувач што остави огромен придонес во емисијата, со твојата енергија, со сите твои креации, со сите твои јадења што ги подготви, со целата тимска игра, ти се заблагодаруваме за учеството, два ваучери што ќе ги искористиш по твој избор за било кои едукативни часови и нешто што ќе те закрепне многу побрзо од што мислиш, повели, а за вкусот ќе ни кажеш. Ти благодарам уште еднаш, еден голем аплауз ве молам за Данило. А за вас едно прашање. Дали сте спремни за финале? Финале, да. До некаде. 1 милион. И многу други утешни награди. Ќе пливате во целосно непознат терен, да кажеме, во немирни води. Имате најстрога комисија, комисија која што е составена од регуларни гости. Најтешката комисија што сите ние сме се соочиле, а тоа е регуларниот гостин, кој што му е битно само да е вкусно, да е здраво, да е избалансирано и многу други работи. Тимската работа мене многу ми значи. Јас, кога се пријавив тука, во шоуто очекував дека ќе има натпревар, очекував дека ќе се натпреваруваме меѓу себе, но не очекував дека ќе запознаам толку прекрасни луѓе, дека ќе остварам толку прекрасни врски со некои луѓе, заради тоа што едноставно пасијата за готвење ни и многу заеднички теми ни отвара и се согласуваме прекрасно. Сите овие луѓе што останавме во финале да готвиме се прекрасни луѓе, прекрасни готвачи. Никого посебно не го осеќам како конкуренција. А не би се рекла ни дека се плашам од некого. Можеби таа моја самоувереност ќе ми излизга на крај. Ама јас знам што знам. И ќе гледам да го покажам тоа што го знам. Пекол. И со една жена, со две, сигурен. Сигурен пекол. Ама ќе се држиме, ќе гледаме да ја оправдаме машката снага, значи. Да ја оправдаме машкоста. Епа, Јане, до финале стигнавме. Позади нас многу епизоди, многу епизоди, многу епизоди, стварно, значи, кога ќе си помислам, сега вака, кога ќе се навратам, имаше една епизода кај што за малку ќе бевме отруени од сол. Имаше епизода кај што мислевме дека две постари госпоѓи ќе бидат брилијантни, испаднаа најслаби. Имаше една епизода кај што сериозно се напивме у дегустацијата, што се случува. Па, составен дел од играта. Имаше една епизода каде што видовме дека, иако делуваат као тим, дека позади тоа не стои никаква тимска игра. Али денеска беше навистина добра епизода и мислам дека навистина Данило имаше лош ден. Знаеш, она, не се работеше за никако дека бил послаб или подобар, се работеше за лош ден. Едноставно енергетски човекот беше комплетно ниско и на стинката си го направи своето и тоа е тоа. Јас за гледачите ќе порачам дека во финалето очекувајте најстрогата комисија. Обичниот гостин, обичниот конзумент ќе пресуди кој ќе си оди дома со 1 милион денари. 180 степени, финална епизода, следи наскоро.